Од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството Кочани информираа дека објавен јавен повик од ИПАРД за диверзификација на фармите и развој на бизниси. Финансиската поддршка за овој јавен повик е составена од 75 проценти средства обезбедени од инструментот за предпристапна помош за рурален развој на Европската Унија, согласно финансиската спогодба 2014-2020 година, и 25 проценти средства обезбедени од буџетот на државата. Финансиски средства по поединечно барање се доделуваат како неповратна финансиска поддршка во износ од 65 проценти од вредноста на вкупно прифатливите трошоци на инвестициите за мерката. Главните сектори кои што ќе бидат финансирани преку овој јавен повик ги има осум, и тоа се инвестиции во алтернативно земјоделско производство, потоа инвестиции во производство на прехрамбени производи и пијалаци, инвестиции во производство на непрехрамбени производи, потоа во занаетчиски дејности, во услуги во земјоделието, услуги за руралното население, инвестиции во рурален туризам и во производство и продажба на енергија од обновливи извори. Значи, тоа се главните сектори кои што покриваат потоа многу поголем и поширок дијапазон на мерки. И најважно е да кажеме дека право на учество имаат скоро сите физички лица кои што се регистрирани по некој основ, како на пример за занаетчиска дејност, за угостителска дејност, како трговски друштва, оние кои што се регистрирани во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Значи, можат широк дијапазон на луѓе да конкурираат на овој јавен повик. Инаку, минималната прифатлива инвестиција изнесува 1500 евра, а максималната од 1 500 000 евра, од кои 65 проценти се враќаат од целата инвестиција. Секој кој сака може слободно да конкурира на повикот, велат од агенцијата и додаваат дека крајниот рок за поднесување барања е 18 ноември.